Нова шанса за малите и средни претпријатија од регионот. Фондот за иновации доделува 30.000 евра за најдобрите 15 иновативни проекти, наменети за модернизација и унапредување на веќе постоечкиот бизнис. Иновација значи дека компаниите треба да имаат проекти со кои што воведуваат некој нов тип на производ, процес или услуга во своето работење, со што ја зголемуваат својата конкурентност, односно нудат нешто ново на потрошувачите, со можност да го развијат својот бизнис, да освојат нови пазари и да генерираат големи приходи. Ова е трет повик на Фондот за иновации, па фирмите веќе покажуваат голем интерес. Имаме многу голем интерес од мали и средни претпријатија, од IT технологија, прехрамбена индустрија и занаетчии и така натаму. Процесот на аплицирање се упростува од ден на ден, така да мислам дека на овој трет јавен повик од Фондот за иновации ќе имаме многу повеќе апликации кои што ќе, па и се надеваме дека и ќе бидат поголем број реализирани. Сите информации околу аплицирањето денес беа презентирани на информативен состанок во Штип. Организиравме еден заеднички информативен настан кој што се однесува за мали и средни претпријатија во рамките на Источен плански регион. Ова е фактички 11-ти или 12-ти информативен настан што Центарот за развој на Источен плански регион ги спроведува во рамките на проектот Формиран бизнис центар за поддршка и консултативни услуги на мали и средни претпријатија. Досега од Фондот за иновации се поддржани 33 проекти, од кои повеќето на компании поврзани со IT технологија.